повторно дојдовме во игротеката Приказна, каде што ние многу убаво се дружиме, си играме, си разговараме и се навраќаме во нашето детство. А во овој најопуштен трет дел во нашите звезди и приказни, денеска друштво ќе ви прави Чичко Борче Нечовски, еден од нашите најдобри, ако не и најдобриот текстописец во земјава. Човек кој јас го нарекувам бунар без дно. Така не ли, Чичко Борче, човек кој направил песни за најголемите хитови кои се пееле, се пеат и ништо многу долго ќе се пеат. За дечиња имаме ли направено некој текстови? Да, да, имам неколку направено и многу ми е мило што можам да ви соопштам дека првата песна на Next Time, уште кога беа непознати, и нивната прва воопшто песна на Мартин и на Стефан, и ми ја направих јас и Дарко и Давор Јордановски, сигурно има негде 15-тина години, и со тоа се гордам и ден денес се споменуваме на тие времиња. Одлично. Дали сте, Чичко Борче, за едно кафе? Деки, овие двете наши принцези, Анджела и Матеја, ни направиле едно кафе. Ова топло малко, лежиш која? Ако топло, сладко или горко е? Горко е таман за мене, јас горко пија. Сладок живот, оце да е Чичко Борче. Много ви благодарам, девојки. Благодарам, продолжите да си играте. Да. Значи, како што кажавме, во овие минути ние се навраќаме на детството. Можам само да замислам, а жал ми е што немам, не те знам од детството, какво дете си бил ти? Јас бев многу невинно дете. Иако вака денеска крупен. Не, се чини. Како дете, вика, пошто ние сме ресенчани по потекло, вика, во вратот е како шишка од черешна. Значи, шпица. Многу слабо дете, но многу активно. Моето детство се одбиваше низ различни краеви од Македонија, поради тоа што мојот татко добиваше работа на различни места. Така да, од мојот роден ресен сум живеел многу кратко тамо. Сме живееле 2-3 години во Вевчани, од Вевчани во Битола, од Битола во Демерхисар и од 80-та година сме во Скопје до денес. Па можам да кажам дека имам многу среќно детство, исполнето со многу игра, со многу другарчиња. Беше едно детство кое што можам да кажам има еден убав збор безгрижно, затоа што моите родители беа многу грижливи за нас, многу добро не воспитуваа, многу беа посветени на нас, на нашата иднина. И впрочем и затоа оделе секаде места Македонија поради нас, поради нас дошли и во Скопје. И сето тоа јас во ден денес убаво се сеќавам на многу анекдоти, на многу приказни, на многу истории, пред се среќни. Се сеќавам дека не воспитува на многу убав начин да добиваме се според заслуженото. Така и ден денес јас како родител употребувам многу методи на моите родители. И се надевам дека многу добри, со кои што јас се гордам со нив и се надевам дека моите деца ќе се гордаат со мене. Што ќе ви раскажеш сега нешто така поучно, добро, што ти е останало од твоето детство? Овие принцези сум сигурна дека ќе сакаат да те слушнат. Анджела, Матеја, ќе дојдете вамо, Чичко Борче, има нешто да ми раскаже денеска. Да, сега ќе им кажам на овие две убави девојки, една убава приказна, која што мене ми остави многу голем печат од кога бев на нивни години, може би малце поголем, а тоа е приказната за овчарчето кое ги лажело селаните дека го напаѓаат неговото стадо во овци. Си било едно овчарче и си чувало стадо овци на ридот над селото, на селото горе, и му било досадно и одлучило еден ден да ги зафркава селаните. И се качило на ридот и почнало да вика на селото: селани, селани, бргу, помагајте ми, дојдоа волци да ми ги јадат овците. Селаните земале стапови, лопати, мотики, кој имал пушки, вили, и се качиле горе кај трдото,
Кога ќе видат, нема ништо таму. Овој овчарчето зевал да се смее, леле како ме зезнат, леле како ме зезнат, е, како сте се уплашили, па мене не ми е страх од волци. И селаните се разочарале и си отишле. Другиот ден си рекол, а јас овие глупави се, јас пак ќе ги зезнам. Пак отишел тамо на ридот и почнал да вика, селани, селани, дојдете вамо, брзо, повторно дојдат волците. Земајте тамо нешто, стапови тие работи, да ги избркаме. Селаните, пак сакајки да му помогна, отишли горе и нема ништо, пак ги зезнал. Овој се смее. Ама третиот ден, навистина дошле волци и го нападнале стадото, јагнињата почнале да бегаат, овците, мајките. Овој отишел на истото место и да вика, селани, селани, денес на вистина дојдоа волците, ме нападнаа, дојдете, ве молам, помогнете ми. Ама селаните си рекле, е, овој два пати ми излаже, сега пак ке ми излаже. И волците му ги зеле сите овци. Поуката од оваа приказна е дека никогаш не треба да се лаже, затоа што некогаш, кога на вистина ќе ви е потребно помош, некој кој што сте го излажале, нема да ви помогне. Е, колку убава приказка ми раскажа овој чичко Борче. Ние ни е така Анжела, вели не треба да лажеме, бидејќи ако многу лажеме, луѓето никогаш нема да можат да ни веруваат. Дури и кога ќе ја кажуваме вистината, тие нема да ни веруваат, драги другарчиња. Јас многу ти благодарам, чичко Борче, што денеска дојде во нашите здивни приказни. Што ни раскажа не само една голема мудрост животна. Па мене па приказ да кога ми ја раскажале, до ден денеска го памтам на ратовството на човекот што ми ја раскажуваше и се надевам дека во едно две девојчиња ќе ја запамтам. Паметат. Верувај ми дека ќе те паметат и ќе бараат и ние да ја прераскажуваме, а и мајките на сите оние дечиња кои што сега не гледаат. Благодарам многу, тоа беше Борче Нечовски, како што ви кажат, нашиот најголем текстописец, а знаете дека Звезди и приказки ќе ви ги представува секогаш најдобрите и најпознатите во овој трет дел од нашата омилена емисија. Доведување до следното издание.